Здружението на новинарите на Македонија реагираше на непримерната комуникација на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ. Оние платени, за волја на вистината, малкумина владини пера, ако можам така да ги наречам, преку мали колумнички не убедуваат дека триумфирале по кој знае кој пат, го заштитиле македонскиот јазик. Па нели е премногу? Па нели е премногу од срамот? ЗНМ укажа дека јавното етикетирање на новинари и на медиуми негативно се одразува на слободата на медиумите и го предупреди Мицкоски дека ги поттикнува партиските симпатизери на говор на омраза. Ваквите јавни наративи директно ги поттикнуваат партиските симпатизери да повикуваат на говор на омраза кон новинари и медиумски работници на социјалните мрежи, соопшти ЗНМ. Инаку, ова не е првпат ЗНМ да го осудува Мицкоски за етикетирање на новинари и медиуми и да ја штити новинарската независност од притисок на политичарите. Ова не е ништо ново во комуникацијата и односот на лидерите на ВМРО-ДПМНЕ кон новинарите. Да потсетиме, Груевски, додека беше премиер, јавно квалификуваше бивши новинари, повикуваше граѓаните да не следат одредени медиуми, а за време на неговиот режим се затворија неколку медиуми, а и новинари. На Груевски демократијата! Еве ова е! Дали и Мицкоски продолжува по стапките на Груевски во борба против медиумите и слободата на изразување?